Советот на општина Кочани денеска експресно ја одработи 35-та редовна седница, на која без поголеми дискусии беа усвоени предложените точки на дневен ред. Меѓу нив, предлог планот за запишување на ученици во прва година во општинските средни училишта Љупчо Сантов и Гошо Викентиев за учебната 2020-2021, потоа давање мислење за статутите на основните училишта и годишниот план за вработување во основното училиште Крсте Петков Мисирков, како и повеќе други предлог одлуки. Во сферата на водостопанската инфраструктура, советниците ги усвоија информацијата и планот за чистење на каналите и речните корита во 2019-2020 година, како и за исправноста на водата за пиење од градскиот водовод и другите извори, и за пошумувањето и заштитата од ерозија. Советниците дискутираа и го усвоија извештајот за извршување на буџетот на општина Кочани за четврт квартал од 2019 година и предлог одлука за проширување на буџетот за 2020 година. Советниците ја изгласаа предлог одлуката за давање согласност за снимање и вршење директен пренос од работата на комисиите и седниците на Советот на интернет, потоа предлог одлуката за намалување на висината на надоместокот за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Кочани, како и предлог одлуката за утврдување просечни цени на градежно и земјоделско земјиште. На крајот советниците поставија повеќе прашања на кои одговори ќе добијат дополнително поради отсуство на градоначалникот.